Е, сега, на тема филозофијата на правото и правната наука пред предизвиците на новата цивилизацијска ера, вечерва ќе говори академик Камбовски Владо. Академик Камбовски, добре дојдовте. Да, добро најдов. Дали ве опремија? Се е во ред. Знаете што ќе го користите в Цацко? Пак од правната историја нешто, на крајот на 18. век, после Француската револуција, дојде до еден голем пресвар во тие земји, меѓу кои и Австрија, кај што дојде една просветена императорка Марија Терезија. И таа реши да напише добри закони, викне и научници, и пишуваја законите, и вика, слушај, да го прашам народот, дали ги разбира законите. И почна да вика луѓе, благородници, занаетчи, обични граѓани, селани. И ако тие кажеа добро е, се замислете да беше таа денес председател на парламентот, ќе го викне Цацко, ти се разбира од правото многу. Ајде ти, друже Цацко, кажи дали го разбираш овој закон? Не го разбирам. Врати ја комисијата уште еднаш. Наново. Пак, не го разбирам, назад законот на владата, не поминува. А не вака закони што ни јас не ги разбирам, а камо ли Цацко ќе може да ги разбира. Сега гледам зашто мене у парламент слабо ме викаат. Слушайте. Еве, две големи идеи. Првата е правда, Божицата на правдата, која владее со светот или треба да владее со светот, а нома има врзани очи. Некој треба да ги одврзе тие очи и да види кој е прав, кој е крив. Оти, како што рекол Цепенко, правината и кривината еднакво се пизмат, не се трпат, треба да решиме. Е, тоа е овој со чеканчето. Чеканот го гледаме, ама судијата не го гледаме. Можда некој да не е сега собран негде, Цацко таму, да го соберат малку. Или ще... Темата е многу сериозна, но сакав да кажам дека таа е толку животна тема, правото воопшто и целата ова сериозна задача, што морам да ја раскажам на еден ваков обичен начин, што просто не можеме да се ослободиме од неа каде и да се завртиме. Со правото имате проблем кога ќе купите билет во автобус и така натаму. Но живееме во навистина време на такви обществени промени, дигитална ера, мобилност, мултикултурализам, универзални човекови права, плурализам, демократија и така натаму. Ние пак овде уште згора на тоа транзиција, мултикултурализам, интеграција и се создава во целата таа нова ера една глобална парадигма која влегува еден глобален образец, модел кој продира во сите сфери на нашиот живот, се разбира дека тој се појавува како глобализиран локализам, мисли, работи локално, ама мисли глобално и обратно. Действува глобално, ама мисли и локално. Ели? Времето добива нови димензии, да не зборувам за просторот. Сега можда ова што ние го зборуваме, не го гледа некој кој знае каде на другата страна од земјата, ако таму не удрил некој метеорит до сега, нели? Потоа, времето, обществените промени и научните се случуваат толку брзо, што ние имаме поинакво гледање и сваќање или мерење на времето, кое тешко дека може да го мериме хронолошки со часови секунди, како што некој. И на сето згора од тоа, и големата наука која продира на секаде, од образование, научно образование, до сите подрачја на обществениот живот и така. И од тука не е случајно тоа што уште од прастари времиња, од појавата на првите организирани обшества, се појавува научната мисла или филозофската мисла во тоа време, не за правото, за човекот, за правата, за должностите и така натаму. Имате на цела плејада на водечки мислители во текот на целата човечка цивилизација,
кои што исклучително големо внимание посветувале на проблемите на право. Овој првиот, да не го вратиме, Аристотел. Едно човече кое било многу немирно и затоа го осудиле во Атина, затоа што многу ломотел, зборувал пред младите и така натаму, хулел на боговите и слично, го осудиле да, на смртна казна. И тој не се спротистави на тоа, века, јас сум при крајот на животот, овој поарно, ева, тука ми се ближи крајот, се едно ми е како ќе умрам. Еден пријател му вика, па добро, како може ти сега невин рече да те осудат на смртна казна? Поарно рече да умрам невин, отколку да умрам виновен. И така се решил на крајот, иако му предлагале неговите пријатели да го подкупа стражарот и да побегне, да ја испие чашата со отров. Со едно вакво образложение. Законот е закон. Според тој закон и моите родители се составиле, живееле во брак според тој закон, јас сум се родил и така натаму. Како сега тој закон јас да го одречам и што ќе покажам со сето тоа? Видите, уште на почетокот од целата оваа наша современа историја и далечна, он, всушност, постави едно фундаментално прашање. Па добро, што е сега со тој закон? Римјаните подосна го формулирале тоа со една римска поговорка. Дура лекс, сед лекс. Строгиот закон е закон. Секаков закон е закон што е донесен. Германците уште построго затоа и застанале таму и не смееле да мрднат пред црвено светло, нели? Гезец ист езец. Закон е закон. Значи, тоа е нешто безпоговорно што мора да се почитува. По него доаѓаат Платон, Аристотел, Платон со неговите учења за државата, Аристотел, кој пак фактички до таа мера е развил правното учење во делот и на правната логика и правната реторика и така натаму, што речи си малко останало за нас после 2400 години. И другите големи мислители од тоа време, од Буда, Конфучије, па потоа Авероес, па средниот век Тома Аквински, Гроциус, Ренесанса, ги враќа идеите на антиката, се враќа кон природните права, потоа доаѓаат Русо, Монтескје, ели? Потоа Хегел, Кант, потоа Бентам, Ниче, еден опасен човек, опасен затоа што ја предвиде денешината, рече, ќе владеат само тие што се моќни, тие ќе донесат какви сакаат закони, никој не може да ги ограничи во тоа. И ја кажа вистината, со она што се случуваше во текот на 20-тиот век. За понего да дојде еден друг негов сонародник интересен, Радбрух, тој излезе со своите гледања за правото како правда после големите злосторства во текот на Втората светска војна, кога беа осудувани фашистичките злосторници пред Нирнбергскиот суд и кај што тие рекоа, па чекајте, ние постапувавме по законот. Позитивните закони нам ни дадоа вакво властување да создаваме концентрација и така натаму. Сепак беа осудени. Иако позитивните закони им го даваја таквото властување, затоа што, а тоа подоцна го формулира Радбрух, рече, има законско неправо и надзаконско право. Постои нешто што е над законот. Тоа се повисоките цивилизацијски начела на правдата, на меѓународната заедница и така натаму. И некој од современите теоретичари, интересни, еден американски Дворкин, кој вели правото како целосност, судијата, кога го применува законот, не го гледа само законот, туку целината, целата правна зграда која сочинуваат и важни правни начела, идеи, правда и така натаму, и еден современ американски теоретичар Роулс, кој свали една ваква теорија за правдата, интересна за капиталистичкото општество, зашто и ние сме капиталистички.
To je vika ovaka, pa evidentno je da kapitalizmo te nepravedno opštestvo, što on poznava eksploatator i eksploatirani. Znači, od nekoga treba da zemeš, od višokot na trudot, da go prisvojiš. Po definicija to je grabeš, a sve to to da go opravdaš i da kažeš deka može da se obezbedi nekoja pravda, može da se objasni samo na jedan jedinstven način. Ako to je sepak vo interes na site, to jest, ako site imat jednakvi šansi pri jedan takov nepraveden sistem, opštestvoto vo celina da se zbogatuva, но при тоа да се збогатуваат не само најбогатите, туку да се збогатуваат и сите тие останати. И се до тога што општество мора нужно да се прифати како подносливо, праведно, кое влегува во рамките на еден основен договор. Но ако општеството го загуби тој критериум, ако не создава еднакви шанси за сите, тога што ова општество е неправедно и тогаш треба се барат различни решенија од едно право кое е прокламирано уште во Француската револуција, а тоа е правото на побуна и на спротиставување на таквиот режим кој создава неправедност, длабока неправедност во општеството. Правото во целиот овој период, за кој зборував во првиот дел, доживува промени, затоа што и главниот извор на правото, државата, доживува промени. Функциите на државата во денешниот свет, денес, во услови на глобализација, се менуваат. Пропаѓа една така наречена вестфалска концепција, формулирана за националната држава од таму крајот на 19. век, почетокот на 20. век. Државата има апсолутна суверена власт, таа може да донесува такви закони, какви да се законите, тие треба се применат. Значи, на Сократ се враќаме, не, ќе умреш. Овај меѓународната заедница започна да пропишува правни норми, забрани и така. Формира меѓународни институции, слично и слично. Суверенитетот на државата е нагризен, ако не и преполовен. Доаѓа хан и вика: ова ќе го решите вака како што ќе го решите. Ама, нема ама, ќе седнете и ќе го решите така како што треба го решите. Што има тука од суверенитетот на државата? Значи, тоа е преполовено од една страна. Доаѓа до универзализација и правен плуралитет на правото. Тоа станува се повеќе мешавина од национални, меѓународни, регионални норми, тоа се нормите на Европската Унија, субнационални норми, тоа се нормите на локалната заедница, но плуралитети во една друга смисла, тоа се појавуваат автономни, авторегулирани институции и на меѓународно и на национално рамниште кои пропишуваат своји собствени прави. Земете, например, Меѓународен монетарен фонд. Не е ни држава, не е ни, не знам што, некоја власт. А, но ако Монетарен фонд ќе каже толку може да го зголемите буџетот, тоа се границите. Така и ќе направите. Е, сега, заедно со промените, така што видите, доаѓа до една таква мешавина во поимот на право, што многу мина сега и сериозни теоретичари, па добро, што е сега на крајот право? Кои норми треба да важат? Кој треба да одлучи? Кои се тие норми што ќе треба да се применат во еден конкретен случај? Е, затоа ќе дојдам до тој одговорот на тоа прашање кога ќе стигнам до последнава фигура, како ќе наречем слайд. Правната наука сега има една, поради овие суштествени промени, една исклучително сериозна задача. Во основа, правната наука е една догматска наука. Таа сака да формулира одредени закони, научни, кои треба да владеат во правото, кои се подпираат врз правната логика, правната аксиологија, тоа се вредности, и тие да ги формулира како ригидни правила од кои никој не треба да отстапува. Значи, во правото треба да, ако кажете А,
Тогаш што треба кажете Б, В, Г, Д, до Ш, да кажеме. Значи, еден Менделеев систем да создаде. Тоа е закон за законодавецот. Закон кој ќе го ограничи, затоа што видите, парламент, во парламентот се души, може ли да текне утре закон да се избричат, да не носат луѓето бради, да се избричени, да речеме. Може да донесат. Што ќе прави после? Немаме сила како да се спротивстави. Не смее да го донесе. Затоа што ќе задре во слободата на поединецот. Ајде. Може да донесе, добро, ајде, закон за пушење ќе донесе затоа што е тоа штетно, па ќе го образложи со аргументот на штетно за здравјето на другите и така натаму, и така натаму. Ајде. Понатаму, ако конструира некоја категорија врз база на некои субјективни принципи, да речеме, каже, може да се казни само човек што е виновен за едно сторено дело. Значи, ако не е виновен, не може да се казни. Тоа да го каже во еден дел, после кај другиот дел, кога ќе пропише казни, да рече, па може секој да се казни. Тоа е исто така невозможно. Тука законодавецот отстапил од овие строги правила и тука Уставен суд, ако го имате, добар, ќе каже ова, не може да помине, тој закон е спротивен на основните начела, на правото и така натаму. Се разбира дека таа дава и голем придонес поради тоа во номотехниката, начинот на кој се пишуваат законите. И од тоа зависи дали правото ќе ја има таа моќ, бидејќи правото на крајот од краиштата е збор. Зборот често пати е празна слама. Ако не е зборот погоден, ако за тој збор нема рационално објаснување и основа, ако тој не е формулиран така за да постигне обществено корисни цели и така натаму. Значи, да ги развива реториката, правната аргументација при примената, со методите на примена, тоа се толкување на законите примена, и во еден дел таа и позитивистичка наука ги учи идните правници што пишува во законите и како да ги примена тие закони. Може да има тука, предпоставам дека има млади колеги правници, кои, за жал кај нас, ги учиме само за тоа што пишува во законите. Добрите правници треба да го учат не само тоа што го пишува, што пишува во законите, туку и се она понапред што го кажав, што пишува и во филозофските дела, во големите делата на големите мислители, од антиката до денес, затоа што се таму концентрирани основните погледи и ставови во однос на идеите, вредностите на правото и така. Ја да не прошам многу време. Е, сите промени што се случуваат сега во делот на позитивното право, тоа значи законите, нормите и во правната мисла, денеска изфрлаат на површина едно прашање кое беше, реков, загатнато од уште од Сократ. Правото и законот. Поими што треба да се разликуваат. Правото, како еден комплекс, не само на позитивни норми, туку на идеи, начела и вредности, кои треба да владеат со позитивниот закон, кои се закон за законодавецот и закон, тоа се позитивните закони што ги донесат. Е, идејата на рационалното природно право се појавува денеска, особено кога е направен еден пакт помеѓу позитивното право и големите идеи и начала на правото со Декларацијата за слободите и правата на човекот и граѓанинот од 48 година се појавува како еден надзаконски, метајуридички, надјуридички фундус на идеи, правила, норми, вредности кои треба да ги почитува законодавецот и да ги вградува во своите закони. Само на тој начин може да се пребродат отворените прашања на злоупотребите на позитивното право. Многу пати во историјата, особено во 20-тиот век, под името на правото или
под знакот на правото били извршени најстраотните злосторства. Фашистичка Германија беше правна држава со перфектно обликувани закони. Сталин исто така сите свои непријатели ги отера на разно разни гулази или на смртна казна. Ни судски постапки во кои тие, тоа е апсурдно уште поголем, прво мораја да ги да ја признаат собствената вина. И нововековните диктатури исто така не ја напуштија формата на законот. Можеа да го направат тоа на Сталин. Зошто му беше потребно на Сталин тоа да го прави? И на Хитлер. Да ги остави законите. Па дури и специјални закони да донесува за концентрационните логори. Зошто сакаше да го задржи привидот на закон, на законитост, на правност. Значи, денеска кога настапува едно превирање во целата таа сфера на правото, се поставува реко прашањето каде да се најде еден критериум за тоа што е вистинско право, исправно право. Тоа мора или се бара во едно рационално природно право што го чини комплексот на универзални човекови слободи и права, општи правила и општи стандарди цивилизацијски вредности. И тие се основа за оценката дали еден закон е исправен или неисправен. Затоа нашите правници треба да развиваат критичко мислење за позитивното право, секогаш. Тие се чувари не само на законот, туку и на правото во целина, тоа значи на рационалното природно право. Меѓутоа, ако еден судија ќе дојде до тоа, што да прави, ако мисли дека законот е неисправен? Законите не му даваат овластување да рече нема да го применам законот што го донело собранието. Затоа што во тој случај тој би станал законодавец и би било нарушено началото на поделба на власта. Собранието донесува закони, судијата ги применува тие закони. Во тој случај само Уставниот суд е спас, кој може, сега тоа нашиот Уставен суд нема смелост да го прави, затоа што нашите правници, па и оние што седат и во Уставниот суд и во судиите, во судовите, не се индуцирани во светлината на ова што денеска го зборува. Тие се едуцираат како сувопарни правничиња кои ќе отворат. Аха, законот за наследување, прв наследен, втор наследен, трет наследен, законот за земјоделие, тоа, и готово, завршена е приказката. Да го заклопи предметот и да се замине дома. Што остана од правдата, од еднаквоста, од човековите права, тоа е големо прашање. Основно начело денеска на секоја современа држава мора да представува началото на владење на правото. Германците имат една ваква интересна формулација во својот устав. Законодавецот е врзан за уставот, а извршната власт, т.е. владата и судовите, се врзани за законот и правото. Значи, не само законот и правото, затоа што законот не мора секогаш да биде исправен. Може да се работи за закон со кој се повредуваат некои човекови права, супранационални норми и така натаму. И оттука, новиот концепт на владење на правото сака да се дефинира како концепт, всушност, повеќе го става тежиштето на човековите права, демократијата и легитимноста на законите како критериум дали во таа држава владее правото или не. Затоа што законот, нашето искуство и на нас за десетина, па и повеќе години покажа, 61 пратеник ќе кренат рака и ќе донесат како сакате закон. Те Скопје 2014, 15, 30, која сакате ќе донесат закон. Дали е тој закон легитимен? Имате едно вакво објаснување. Вика легитимен. Зошто е? Затоа што ние победивме на избори со една таква програма како партија. Што ако победивте на избори? Тоа што победивте на избори, тоа ви е само влезна карта за да седнете тука, а понатаму, какви закони ќе донесувате, веќе тоа што сте победили е мала работа. Треба да носите закони кои се легитимни,
А легитимни се само закони што уживаат обшта или мнозинска подршка. Ни една партија нема однапред мнозинска подршка. Има релативна подршка. Победил на избори со 15-20% од гласови од мнозинството, од избирачкото тело, сака да владее на апсолутен начин. Невозможно е. Веднаш ја направил основната грешка, ја турка целата легислатива во една сомнителна состојба на неправност или нелегитимност, која создава понатаму огромни проблеми. Штом имате нелегитимен закон, тој закон тешко се применува. Само закони што имаат мнозинска подршка од граѓаните се прифатени затоа што ги сметаат дека се во корист на сите, веќе можат да биде обезбедена нивната автоматска примена. Инаку, нелегитимен закон може да го примените само со јакнење на дозата на репресија во државата, што и се случуваше кај нас. Меѓутоа, колкава и да е дозата на репресија, таа не може да го постигне ефектот што може да постигне еден легитимен закон кој сите ќе го почитуваат однапред, затоа што е добар закон. Ете, тоа е ова учење и за нашите законодавци, и мислам, еве сега би паѓа на памет идејата, дека не е лошо бити секаде, сега ќе почнеме и професорите на универзитетите да ги учиме, задолжително да ги учиме во овие прашања пратениците што ги носат законите. Еве, Цацко, нека предложи, ја ќе го подржам. Седнал донесува закон. Па ти треба да знаеш сето ова пред да почнеш да размислуваш за законот. Бити тој закон, за тоа стои една маса на луѓе кои утре поединечни судбини кои од тоа може да имаат и непоправливи последици. Е сега, дел од тоа елемент важен на владење на правото е судот и другите институции на правдата, кои може да го остварува, да представува гаранција, ако е независен и самостоен. Реков, правото во неговата природа мора да уважува морални вредности, од тогаш е неговата примена адекаде многу поедноставна, мора да смета на правна свест, а не на игноранција на законите. Тука сме слаби како општество, бидејќи ние секогаш не сме ги доживувале законите и државите кои владееле на овие простори како ограничувања, знаете, туѓински власти и така натаму. Меѓутоа, сега кога дојде да имаме наша сопствена независна власт, таа инерција во однос на законите и понатаму продолжува. Па прва работа што ни паѓа на памет е да видиме дали тој закон може некако да се заобиколи. Најважно е автоматска примена на законот, без никаква принуда. Принудата и казната се само резервни варианти. Автоматската принуда зависи од исправноста на законот и неговата легитимност. И на крај, доаѓаме до судот како главен протагонист на владењето над правот, во државата во која владее правото. Од сите овие причини кои зборував до сега, имаме одговор на прашањето зошто судската реформа има приоритетно значење. Ево, во сите извештаи на Европската комисија до сега, еве во последниве овие договарање и така натаму, број еден, судска реформа. Затоа што сите овие промени за кои зборував го доведуваат судот во позиција прво да врши избор помеѓу во целата оваа плуралитет на норми, при тоа да ги уважува идеите на правото и овие начела на природното право рационално, да биде заштитник на човековите слободи и права, да ја ограничува особено извршната власт од пречекорувањето на нејзините ингеренции, он добива централна улога во едно општество кое е засновано врз правото и правдата, и тоа е причината зошто судот мора да се афирмира како јавна служба на правдата и заштитник на човековите, значи тој не е обичен државен орган, зошто тој мора да биде самостоен
и непристрасен, и независен, и зошто сепак во одредени граници на слободата на судот, треба да поведе од тоа дека тие граници повеќе не можат да бидат поставувани со некои формални законски ограничувања, од типот на еден закон кој скоро беше суспендиран, тоа е од Уставниот суд, а тоа е овој закон за одмерување на казните. Туку во прв ред, тие граници произлегуваат од обштите начела и вредности на правото. Па еве сега јас ја завршив оваа приказка, па ти види сега како натаму ќе правиш тоа. Јас добив идеја за милион закони сега да предложам. Академик Владо Камовски, благодарам за ова исцрпно и прекрасно излагање. Ќе го предложиме на собрание, меѓу тоа јас нешто се замислив прегаска, ми остана тоа мотото закон е закон у глава, ама кај нас има уште еден додаток, закон е закон, ама власт е власт. Не знам како ќе течат тие работи, уште еднаш благодарам. И не знам како овие значајни личности што ги видовме тука на фотографиите би се снашле во денешно време ако би биле наши современици. Веројатно баре 5-6 души ќе беа во СЈО, веројатно. Најмалку, најмалку сигурно. Благодарам. Благодарам.